Добро, ова е 4-дневен интензивен курс, ако може така да го кажеме, за медиумска писменост. Го правиме како дел од активностите на високата школа, кои што се насочени кон промоција на медиумската писменост. Тие доаѓаат некако како логичен редослед врз основа на нашата неколку годишна работа со средношколци. И токму затоа денеска тука ни се 30 на средношколци од различни училишта, средни училишта во Македонија. И идејата е на некој начин да осознаеме неколку сегменти на медиумската писменост. Првен, овие средношколци да научат нешто повеќе за медиумите, која е нивната улога, нивната функција, меѓутоа како критички да ги перцепираат медиумските содржини. И втората компонента на овој курс е што самите ќе бидат ставени во улога на активни новинари, односно ќе продуцираат телевизиска емисија и фотостории. Сите овие медиумски содржини ќе бидат објавени на нашите веб страници medium.edu.mk, тоа е нашата ресурсна веб страница за медиумска писменост и на медиумот на Универзитетското радио во Штип, на бидејќи тие се наши домаќини. Значи сите можни канали кои што ни стојат на располагање ќе ги искористиме за да прикажеме што работиме овие 4 дена. Може да кажам дека на ова е само еден логичен редослед што ние како високообразовна институција заедно со нашите домаќини во Штип го правиме. Се обидуваме на некој начин да помогнеме на онаа генерална слика во формалното образование, медиумската писменост да стане дел од формалното образование. Нашето истражување, бидејќи правевме истражување колку медиумската писменост е присутна во средното образование, покажа дека е недоволно присутна. И на некој начин се обидуваме да го наполниме овој јас што постои помеѓу оно што ни е дадено како наставна програма и оно што го пласираме ние и како граѓанско општество. Бидејќи искуството покажува дека има многу иницијативи од граѓанскиот сектор за вклучување со сериозни медиумски содржини кои што треба да бидат дел од условно кажано наставната содржина во формалното образование. Меѓутоа, преку вакви иницијативи, неформално образование, ние само го подкрепуваме оно што му недостасува на оно што сме го забележили како недостаток. Ние како универзитет имаме чест и задоволство да бидеме домакини на Високата школа за новинарство и заедно со нив да го работиме овој проект за медиумска писменост на повеќе од 30 средношколци. Лично сметам дека медиумската писменост е исклучително значајна со оглед на тоа што сме сведоци колкава штета може да направат медиумите ако публиката критички не ги обсервира. И се надеваме дека преку описменување на средношколците ќе имаме можност тие да станат по-критички, да прецепираат, да ги прецепираат медиумите. И се надевам искрено дека дел од овие средношколци ќе станат и студенти на студентската програма по новинарство на Универзитетот Гоце Делчев во Штип.